Подготовка на локална стратегија за волонтерство за општина Тетово. Ова е темата на консултативниот форум кој е дел од проектот Граѓаните во акција локални волонтерски стратегии. Проектот е поддржан од Американската амбасада во Република Македонија, а носител е Младинскиот културен центар од Битола, во партнерство со Институтот за развој на заедницата од Тетово и Сојуз за превенција против малолетничка деликвенција од Кавадарци. Овој проект има за цел да промовира донесување на волонтерски стратегии во општините и овие три пилот општини кои се избрани, значи Битола, Тетово и Кавадарци, треба да служат како пример за другите општини во Република Македонија. Со општината имаме потпишано меморандум за соработка и во работната група која што ја изработува предлог стратегијата за волонтерство членуваат претставници од општинската администрација. На форумот беше представена рамката на стратегијата дефинирана за време на состаноците на работната група, која ја сочинуваат претставници од локалната самоуправа, јавните институции и граѓанските организации од Тетово. Учесниците на форумот имаа можност преку свои предлози и коментари да дадат придонес во подготовка на стратегијата со која ќе се отслика потребата за развој на волонтерството во општина Тетово.